give them prayer hands. Say, what's up, America? Half of you should know me, right? Other half a replica. И здравствуйте, я сам Мати Хаде, и денеска имаме самплет спелен New City, па може да почнеме. Значи денеска е ново видео на New City, седмо поред мислам. На седмо поред, значи денеска ке зборуваме за специалот за 400 субскайбера. Вие ке имате линк во дисплеја на ново видео. И одберете што сакате да има за специал на за 400 субскайбера. Значи денеска исто така ќе ставаме интериор во нашата куќа. Ете да не биде само видеото giveaway најава, значи ќе ставаме интериор од Монтенегро. Ова не беше мислам Монтенегро некаде. Имам 1 милион и 260.000. Ставаме некој подобар интериор, ќе одбереме некој интериор, значи кој не ќе ми се свига тај. Ама што е ова нешто ми што посега? Се враќамо. Значи сега одбираме интериор во Монтенегро. Веваме внатре. Пишуваме Монтенегро. И сега ќе почнеме од 1 милион Монтенегро. Продолжи. Ете 1 милион. Избери да видиме како пробаме интериор. За 1 милион. Ой, не ми се допаѓа. Интериор како стан. Не куќа, значи мала куќа. Тоест ја мала куќа. Лош интериор, не ме се свига овој интериор. За 1 милион овој не вреди интериор, но ете, сепак е добар. Факов нема виден до сега, 100% е направен од мапелите. Браво за нив, но овој интериор за стан. Секој почекаме 45 секунди. Може ли некој да се излезе? Не, излез. Сега ќе одеме вториот, интериор 2. Ево веќе е многу добар. Уште од почетокот, значи плазма телевизор, шпалната плазма телевизор и овде е кујна. И ова е некако за стан, значи нема некој голем интериор. Ето сега ќе почекам уште 45 секунди и да гледам уште натам интериор. За... Има уште некако мислам сега, да, уште некако има. Ова е добар, но 1 милион, не знам дали бе. Продолжи, сега одеме от... Има 400 секунди, има 50-30, да видиме како пробе. Ова мислам дека во минатото видео го имавме, т.е. го купивме. Кога ги покажувавме с сите работи на серверот. Од апдейтот мислам дека го ова купивме. Е, ова е више за куќа. Огромен интериор. Значи сега ќе почекаме уже 45 секунди и да видиме следниот интериор. Значи моите куќа е ГСФ. Може би ќе купиме некоја друга, но јас не менувам многу. На секој 2-3 месеца менувам. Сега идеме од 20-100, сите ги погледнеме. Ова е обичен. Е, ово го имам јас во малата куќа. Значи не вреди 100.000. Од 50.000 тој 100 пати повеќе вреди, значи 100.000 овој не вреди. Ете, ако почекаме 45 секунди, т.е. нема да окупаме и овој. Излезе некако, ајде, една собна. Нема ни телевизор, не. Сега одеме од 30.000, каков е овој интериор. Ова е веќе за куќа интериор, но нема никаде телевизор. Ги нема. Ова може би ќе вземеме или од оно ПСК, значи всеки имаме 2 од 200К. Ја не имам много нема. Е, сега, значи, што е ова, брате? Што кажу, значи, специјалот ќе го имате во дескрипција на видео. Одберете вие што сакате. И тоа е тоа за ово видео, се надам дека се ви допадна. Ако ви се допадна, оставите лайк, шер, суб, нека се видим на следните. И поздрав! Peace.